Одделението за локален економски развој во Пробен Штип интензивно ги реализира активностите од проектите преку ИПАРД програмата за меѓугранична соработка. Приоритет е дадено на енергетската ефикасност и реконструкцијата на Домот на културата. Сѐ што аплициравме е завршено. Можам да кажам само дека во тек е реализацијата на проектот кој што минатата година, 2016, го добивме во проектот ИПА прекогранична соработка со Бугарија. Нашата општина Пробен Штип аплицираше со општина Рила и во моментов овој проект, тоа е реконструкција на Домот на културата, односно енергетски ефикасна зграда, промена на кровната конструкција, промена на прозори и врати и фасада, е во тек. Токму во моментов се изведуваат градежни активности на терен. Истиот проект се очекува да биде завршен за неколку месеци. Напоредно со овие активности, Одделението за локален економски развој во Пробен Штип реализира и инфраструктурни активности и проекти поврзани со руралниот развој, но исто така интензивирана е и соработката со невладиниот сектор.